Професор доктор Ванчо Чифлиганец ги одбележа јубилеите од успешното работење со автобиографската книга „Мојот македонски код“. Големите јубилеи: 20 години македонска градителска приказна, Дора инженеринг, 30 години успешно менаџирање и 45 години работен стаж се крунисани со „Мојот македонски код“, „Живеам за да работам“, „Ако си борец, ќе бидеш и творец“, како најново автобиографско дело на професор доктор Ванчо Чифлиганец. Книга која е животна и професионална автобиографија на нашиот потврден стопанственик, менаџер, професор, спортски активист и филантроп. Повод и за промоција на корпоративната прослава на Адора која се одржа во Скопје. Низ книгата со 12 поглавија, Чифлиганец пред се на помладите, но и на сите други, им ги открива основните тајни, личниот рецепт, проект, како се доаѓа до успех и како се стигнува на врвот. Овој наративен и фотографски времеплов низ животните предизвици на Чифлиганец, базиран на неговите сведоштва и документи, е фокусиран на образовните дострели, професионалната и општествено-политичка кариера, филантропијата и неговиот неимарски македонски код, успешната македонска градителска приказна Дора инженеринг, а Чифлиганец во оваа книга несебично како филантроп пишува за клучот и ја дешифрира формулата како се доаѓа до успехот преку конкретни примери и карактерни особини, враќајќи се 150 години назад, бидејќи, како што самиот истакнува, ако тоа не било вградено кај секој Македонец, сигурно денес не би имале своја самостојна држава Македонија. Книгата содржи и дел за менаџерството, животен, автентичен лексикон и поглед кон иднината за нашата благородна Македонија, со што авторот сака да ја врати вербата во смислата на животот, да го врати оптимизмот дека Македонија може да биде одлично место за живот, порачувајќи дека не е само туѓата земја ветена, туку дека и во Македонија може секој да си го исполни својот сон. Нашиот реномиран писател, професор доктор Венко Андоновски, дописен член на МАНУ, Чифлиганец го оцени како егзистенцијалистички феномен од македонската лоза, кој верува и докажува дека човекот и неговиот живот имаат смисла, дека таа смисла се работата и подвигот за еден подобар свет. Драго ми е што во нашата Македонија ги подигнавме стандардите за висока градба, не чекавме да дојде енергетската криза за да ги поставиме првите фотоволтаици пред 13 години, да ги воведеме енергетски ефикасните домови пред 16 години и од квалитетот по кој сме препознатливи, придобивки да има целото општество, порача доктор Драгана Чифлиганец, извршен потпретседател на Дора бизнис групацијата, која има диверзифицирани бизниси во различни сфери и географски подрачја. На прославата им беше изразена благодарност за заедничките успеси и поддршката на тимот на компанијата, институциите, соработниците и сите пријатели на големото семејство Адора инженеринг.